Dobar dan, počitovani učenici. Danas kad odime su nova nastavna sadržina od temata Makedonija oko Втората svjetska vojna. Lekcijata koja što danas kad izučime, odnosno kad se zapoznajeme, nosi naslov Obrazovanje i kultura v tekut na NOB, skrateno ili Narodno oslobodilačka borba. V odnos na celta koja što treba da postigneme, znači treba da научиме денеска и да развиеме нови знаења за образованието, културата во текот на овие 4 години, од 41 до 45 година. Покрај тоа да сватиме како се развил, како се негувал македонскиот јазик, културата и во слоп на тоа ќе видиме како биле отворени и каде фактички биле отворени првите училишта на македонски јазик. Затоа одиме со почетокот или јас на почетокот сакам да ви дадам едни уводни или воведни признања со тоа што ќе ви ја презентирам оваа карта за поделбата на Македонија во 1941 година. На самата карта ученици со различни бои ви се обоени териториите кои што беа освоени во Априлската војна, која што војна траеше не повеќе од 20-тина дена и не сакајки или сакајки без разлика, значи Македонија како дел од тогашна Вардарско дел од тогашна Кралство Југославија се најде во бирот на Втората светска војна. Значи да довршам, сакав да кажам дека западниот дел на Македонија, еве на вашата карта, може да видите, ова што ви е со жолто обоено, западниот дел на Македонија заедно со поголемите градови Тетово, Гостива, Кичево, Деба, Струга, Дохвит, беше во состав на Кралството Албанија. А додека пак, јужниот дел од Западна Македонија или поточно Егејска Македонија, денешна Грција, територијата, ова што ви е обоено во овај мал дел на 1941, кај што пишува годината, фактички Егејски одел, Западни одел од Македонија, ќе повторам уште еднаш, беше во состав на Италија, кој што заедно, значи, го држа овај целиот западен дел на Македонија. Зелената територија, најголемиот одел од Вардарска Македонија, кај што пишуваат исто тука Вардарска Бановина, беше во состав на Бугарија. А додека пак, синото, ова што е најголем дел од Егејска Македонија, со градовите Солун и другите околни места, беше во состав на Германија. Е сега, во однос на тоа како се водеше грижа, односно како се негуваше македонскиот јазик и култура во текот на НОБ, ќе истакнеме дека во текот на оваа 4 годишна војна, македонското политичко и воено раководство водеа колку што може постојана грижа и на секој можен начин го негуваа македонскиот јазик, културата, просветата и уметност. Со ова сакаме да кажеме дека целата преписка која што се одвиваше меѓу единиците, меѓу штабовите, меѓу самите партизански, да речам, единици, батальони, бригади и така натаму, се одвиваше на чисто македонски јазик. Во текот на НОБ беа издавани и првите вестници на македонски јазик. Тие вестници, покасно ќе ги споменеме, некои од нив, вестници дури и до ден денеска продолжуваат да се издаваат. Во 1943, ќе ве подсетам, во март месец беше формирана Комунистичката партија Македонија, а особено, после нејзиното формирање во пролетта, беше формирано едно посебно, така наречено агитационно пропагандно одделение, или скратено го вика уште Агитпроп. Агитационно пропагандно одделение, кое главно занимавало со културата и просветата, односно ова одделение имало задача да издава што повеќе вестници, списанија на македонски мајчин народен јазик. Откако фашистичка Италија во есента 43-та година, посебно
поточно 8 септември, ќе капитулира, ќе се создадат услови и ова ќе биде искористено од страна на НОВ и партизанските одреди на Македонија на оваа слободна територија да се почнат подготовки за отворање на првите училишта на македонски јазик. Ова ќе биде од големо значење, бидејќи до тогаш во историјата ученици ќе кажеме немавме воопшто настава на македонски јазик. Ова било дочекано од сите, не само борци, и од целото население, посебно во западниот дел на Македонија, со големо воодушевување. Имено првите училишта на македонски јазик биле отворени во планинските села, и тоа во селото Подвис, Слатино, Издеглавје, Сливово, Лазарополе, а дури и во самиот град Дебар биле отворени неколку училишта на македонски јазик. Се разбира, овие училишта, ќе напоменам ученици, не беа од траен карактер, затоа што оваа територија во Западна Македонија набрзо ќе биде реокупирана или повторно окупирана и ќе биде воспоставен нов фашистички германски окупационен систем. Но, сепак, овие училишта представуваат основа или, како што викаме ние историчарите, никулци за едниот образовен систем во новата ослободена македонска држава. Од големо значење било и емитувањето на првата емисија, односно програмата за прв пат на македонски јазик на првата слободна радиостаница Слободна Југославија, која што емитувала вести, односно програма на македонски јазик, реков, од градот Москва, односно Советскиот сојуз. Оваа грижа за негување на македонскиот јазик била посебно заокружена или втемелена со 9 решенија кои што беа донесени на првото здание на АСН. Ова здание, знаеме дека беше одржано 1944 година на 2 август и фактички на АСН ново прво здание беше едно од тие решенија 9 и решението за воведување на македонскиот јазик како службен јазик на територијата на целата македонска држава. Ова, ќе повторам, е темелот на нашиот македонски јазик, на нашата државност, која што до ден денеска ние ја практикуваме. Е сега, во однос на литературата и уметноста, сакам да се задржам на крајот, да истакнеме некои позначајни, да речем, поети, писатели, ликовни, драмски уметници и музичари. Ќе почнеме во однос на поезијата најпознати македонски писатели, кои што во исто време ученици беа и борци, и писатели, беа пред се Кочо Рацин, Венко Марковски, познатиот писател од Ресен Мите Богоевски, Ацо Караманов, Ацо Шопов, Славко Јаневски и други. Несомнено, овие ученици, писатели и борци, оставили траен белег во однос на македонската современа уметност, но и македонската, да речам, воена, односно, на некој начин, да речам, борбена поезија. Ќе кажам тука, ќе истакнам дека многу од нивните песни кои што биле после ослободувањето издадени и печатени се со тематика од НОБ. Во однос на драмата, најпознати писатели, како драмски уметници, се Владо Малевски, кој што е несомнено и еден од најзначајните драмски автори, бидејќи е автор и на нашата денешна современа македонска химна. Ликовните уметници, односно оние кои што сликале во тој временски период, во текот на НОБ, били Лазар Личеновски, Никола Мартиновски, Ванген Коджеван, Василије Поповик, Цицо и други. А во однос на музиката, ќе кажеме дека тоа се Панче Пешев, Петар Богданов Кочко и, секако, ненадминливиот, односно познатиот македонски композитор Тодор Скаловски. Овдека, на еден од овие слайдови, јас ви го поставив ликот и делото на Кочо Рацин, а посебно на една страна е
на словната страна на збирката Бели мугри, каде што се издадени поголем, односно напишани поголем дел од песните со воена тематика на кочораци. И на крајот ученици ќе задржиме на печатениот дел на македонскиот јазик, односно на весниците и списанијата кои што излегувале во текот на НОП. Меѓу најпознатите весници се весникот Дедо Иван, кој што излегувал во текот на НОП во Куманово, поатака весникот со истото име Весник во Скопје, во Штип излегувал весникот Народен глас и други. На крајот ќе истакнам како еден од најзначајните весници кој што излегувал во текот на НОП бил весникот Млад борец, како орган на Народно-ослободителниот младински совет на Македонија и весникот Нова Македонија. Јас на овој слайд, како што гледате, ви го истакнав, односно ви го скенирав, првиот наслов, првата насловна страница од весникот Нова Македонија, каде што овој весник дава извадоци од крајот завршувањето на НОП во Југославија и со една поголема слика од тогашниот врховен командант на НОП и ПОЈ Јосип Броз Тито. Како податок да знаете дека весникот Нова Македонија излегуваше или беше првиот број издаден на 19 октомври 1944 година, а овој весник издегува и до ден денес. На крајот ученици, ја користам приликата да ви се заблагодарам на вниманието и доколку некој сака да се ги прошири своите знаења, може да се побара дополнителна литература на Википедија, односно на каналите на YouTube, каде што можете слободно да ги проширите и надоградите вашите знаења. За домашна работа нема потреба да ги одговараме овие прашања, меѓутоа сметам дека ова што е, значи, нова презентација доволно е и учебникот го имате за да се научи оваа наставна содржина. Уште еднаш на крајот ви благодарам на вниманието и пријатен ден.